Со неколку успешно реализирани проекти и одлични резултати од учествата на регионалните и државни надпревари, Обштинското основно училиште Ванчо Прке во целост е задоволно од постигнатото во учебната 2011-2012 година. Меѓу позначајните, директорот Ванчо Атанасовски го издвојува проектот од ИПА компонентата за прекогранична соработка, проектот кој од фондовите на Европската Унија би се обезбедиле средства во вредност од околу 250.000 евра за реконструкција на самото училиште. Така ова учебна година можеме да кажеме дека за нас е многу успешна, а тоа се должи на фактот дека имаме подобрување на општиот успех на сите ученици од училиштето, имаме намалување на бројот на учениците кои што ќе полагаат одделенски испити на крајот на годината, како и бројот на повторувачи кои што ги имаме во оваа учебна година. Исто така, сакам да напомнам дека оваа учебна година беше за нас многу успешна и на планот на ученичките надпревари, на кој што можеме да се пофалиме со неколку први места, значи со златни медали, можеме да се пофалиме со неколку втори места на државни надпревари и трети места се разбира, а да не ги редиме поред оние учества скоро по сите предмети во областта на наставно-образовниот процес. Крајни успеси кои што се разбира не треба да ги заборавиме, тоа се проектите кои што имаат големо значење за нас. Тоа е добивањето на ИПА, на проектот од ИПА програмата на Европската Унија за меѓугранична соработка, каде што со училиштето Детелинка од Гоце Делчев, Република Бугарија, заеднички добивме проект кој што за нас и за нив тежи по 250.000 евра, кој што пари, од кога ќе се подпише следниот месец договорот за имплементација, значи ќе бидат употребени за реновирање, комплетно реновирање на кровот и на целата столарија во училиштето. Задоволството според директорот е уште поголемо ако се има во предвид дека училиштето беше меѓу првите во државата каде успешно се имплементираше е-дневникот. Исто така беше организатор на државниот натпревар по географија, како и ко-домакин на Олимпискиот ден кој што за прв пат се одржа во Делчево. Исто така, како што рековте, бевме и домакини на Државниот надпревар по географија кој што се одржа во нашето училиште, каде што имавме гости од цела Македонија од основните и средните училишта, значи некаде од околу 350 ученика и околу 180 наставници и професори од Македонија. Ова учебна година за нас беше успешна затоа што како училиште први во Македонија го имплементиравме е-дневникот со цел да помогнеме на родителите на нашите ученици кои што учат во нашето училиште, а нивните родители кои што не живеат тука, а нивните деца учат тука. Ова учебна година исто така бевме и домакини на регионалните смотри за хорови и оркестри, каде што нашето училиште се покажа во најдобро светло. На планот на екологијата бевме од едни од најдобрите во Македонија, значи го освоивме зеленото знаме, што понатака ја резултираше со проект кој што се уште го работиме и ќе го работиме до почетокот на следната учебна година. Во областта на спортот можеме да се пофалиме со златните медали и со нашите спортски клубови, а исто така бевме и едни од покровителите, односно домакините на Олимпискиот ден, кој што за прв пат нели се одржа во Општина Делчево оваа година. Денеска со пригодна свеченост, Општинското основно училиште Ванчо Прке на континуирано одличните и учениците кои што постигнале успех на државните надпревари им ги доделува и свидетелствата за успешно завршената година, со што и официјално тие ја завршија учебната 2011-2012 година.